Скандалозна изјава на адвокатот Јанаки Митровски, дадена во интервју за една емисија, каде индиректно ги омаловажува инфлуенсерите и нивната работа, предизвика лавина бурни реакции во македонската јавност и на социјалните мрежи. Во видеото што се прошири преку платформата Инстаграм, Митровски користи ироничен и саркастичен тон, нарекувајќи ги инфлуенсерите со натртени задници. За жал, ова е реалноста во Македонија. Адвокат е човеков, адвокат. Глупите како што ги нарекуваш, пријателе, спасија стотици деца, мизерен си, брука, напиша Лазаров. Своја реакција имаше и познатата инфлуенсерка Мија Костова, која со остар став напиша: Друже, како адвокат со подкаст и константно присуство на социјалните мрежи, има ли шанса да си што се рента за лајкчиња или адвокатската титула те амнестира од епитетиве? Што ги нареди? Супер соодветно со речник на еден високо образован инфлуенсер во вид. Ние инфлуенсерите сме расположени да те поддржиме со по некој шер, под услов да се издепилираш. Размисли. Нервозна латентна балерина, преубав речник за еден адвокат, нема што. А тоа што те боли дека работиш за 40.000 денари, па смени професија, гледаш дека не те бива. Јас скроз можам да те замислам како балерина по гестикулациите. Искрен совет и сите ние инфлуенсерите ќе дојдеме да те поддржиме, напиша Тара Симов на својот Инстаграм профил.